од информациите кои ги добиваме, најчесто од медиумите, сега за сега овие тестови се наменети за болниците, за да може да се направи брз скрининг на пациентите, дали се со COVID или не се, за да може да се примат по одделенијата и да се направи таа брза диагностика. Така, сега за сега не сме ние како институција планирани во овие количини, меѓутоа ние планираме како институција да направиме јавна набавка и да ги имаме за скоро кај нас. Овие брзи тестови покрај PCR да ги имаме и за побрза диагностика и овие, затоа што очигледно потребата во овој момент е многу голема и зголемена за тестирање. Исто и тие ќе бидат бесплатни, така? Овие нема да бидат од Министерството, значи Министерството ги дава на болниците, само болниците ќе имат од тие. Тоа се сегашните информации, како ќе, ако даде Министерството и за нас, дека тие исто така ќе бидат бесплатни.